Ветениот проект во населбата Света Недела, односно огромниот парк со езера, е само празно ветување на градоначалникот Јорданов, истакнаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Велат додека се ветува изградба на нов мегапарк, постоечките паркови се запуштени. Денес повторно Јорданов најавува изградба на мегапарк вреден стотици милиони денари. Само за илустрација, овој парк по вредност е еднаков на вредноста на новата градинка во населба Сењак и вредноста на обиколницата заедно со мостот на река Брегалница. Додека тој планира да потроши огромни суми на проекти кои звучат добро на хартија, вистинските проблеми на граѓаните остануваат нерешени. Сообраќајот е парализиран и целосно блокиран, секој ден е нов хаос, секој тротоар е паркинг. Најголемата иронија е тоа што додека градоначалникот се фали со изградба на нов парк, постоечките паркови во Штип се целосно запуштени. Но Јорданов се обидува да не убеди дека новиот парк ќе биде различен. Инаку, новиот мегапарк во населба Сењак треба да се простира на површина од 70.000 метри квадратни со вкупна вредност од околу 100 милиони денари. Предвидено е да има мини езерца, урбана опрема и голема зелена површина.